Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Во денешното издание ќе разговараме за она што многу години наназад постојано се зборува и дел од граѓаните постојано го бараат. Мал дел порано го бара и од помалите политички партии, но некако сега таа идеја почнува да биде заземена и од страна на дел поголеми политички интересовни групи, така што може би и веќе почнува да завлегува сериозно во разговори во тема, но прашањето е дали ваквата идеја би можела да се реализира за овие предстојни избори на пролет кои што ги очекуваме. А станува збор за идејата за промена на изборниот модел за една изборна единица, за која што пак председателот на Собранието на Државава смета дека не постои време во кое што може да се изврши промената на изборниот модел, дека нема доволно време, но и дека доколку би имало таков консензус помеѓу политичките партии не би се постигнал. Но колешката Сандра Бошковска направи токму извештај на оваа тема, да го проследиме во продолжение. Без консензус меѓу партиите, но и пред избори, не се прават промени на изборниот модел. Собранискиот спикер Талат Џафири со ист став како неговите сопартици од УИ. За предлозите на помалите политички партии за промена на изборниот законник, наместо во 6 да се гласа во една изборна единица и да имаме отворени листи, Џафири вели влезени се во собраниска процедура. Според најавите, иако конкретно не прецизира, вели тие би можело да се најдат на дневен ред на собраниската седница на 11. декември. Според првиот човек на законодавниот дом, сега не е погодно време за влегување во ваков процес. Вели ова не се прави на крајот, туку на почетокот на мандат на еден пратенички состав. Промената изискува соодветни промени во моделот и во сите активности и надлежности на другите институции. И во тој контекст мислам дека не би требало да се влезе во измен. Доколку се влезе во измен, треба на почеток на самиот мандат на собраниот состав, за да може за другите институции да остави соодветен простор за да може да се спроведат одредбите од тие предлог закон. На неполни 5 месеци пред избори, СДСМ и предлагачите се надеваат на консензус во парламентот против промена на изборниот модел се од партијата на Али Ахмети, додека најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН е пак е за мнозински изборен модел. Доколку се влезе во измена на изборниот законник, целата процедура би требало да заврши до 12 февруари, кога собранискиот спикер очекува да се распушти законодавниот дом. Џафири вели првиот сигнал за техничка влада собранието треба да го добие до крајот на декември. На 3 јануари предвидено е да се одржи седницата за избор на техничка влада, а на 12 април граѓаните да излезат на избори, бидејќи како што посочи првиот човек на собранието, за сега нема никакви најави за одложување на изборите. 02-60-91-924 или 02-60-91-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да ги давате вашите коментари. Току на оваа тема сме разговарале многу пати, може веќе подписот на екран да го ставиме. Многу пати сме разговарале на оваа тема од различни аспекти, иако чисто како пуста желба своевремено, но овој пат некако постојат некакви мали изгледи дека може би ваквата идеја би имала шанси да се реализира, иако како што слушнавте дел од оние кои што би требало да го предводат тој процес, некако слабо веруваат во таквата. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Господин Огнен. Да, повелете. Верувам дека според гласот расположени сте за водење емисија како и секој дневно. Па, да, да речеме. Да. Огнен, видите вака, јас сигурен сум дека еден ќе се јави кој што и са Бајле, и во вашата емисија и во друга емисија се јави. Па би сакал да го поздравам, стварно, нека ја остави Албанија на страна и албанците на страна, нека ги остави. Стварно, нека ги остави на страна и не тера на соживот или на со пријателски живот. Му сметат албанците, му сметат сада сама. Само ВМРО не му смета. Па би те замолил, значи би те замолил, пошто ги молам сите водители како тебе и Исо и колешката од Сабајле, дај и ја нешто ако трескам така глупаво, да ме исклучиш и да не ме вклучиш бар до крај на годината. Тоа се работи за Тали и за една господа со се јава. Абе, ептер, добро, ќе ве замолам сега да се задржиме за темата, ворете. Благодарам.
Благодарам. Ве молам следниот пат да не се јавувате и да не го злоупотребувате времето на останатите гледачи, само за да зборувате конкретно за некакви други гледачи. Начинот на кој што се водат емисиите, благодарам, ке прифатам предлог, но точно знаете, во изминативе 7 години колку што ја водам емисијата, се знае дека одредени работи се комплетно неприфатливи. Ја многу се едноставни правилата, што се однесува до начинот на водење на емисиите и уредувањето на емисиите кои ги водат колегите Исо Мухиќ и Слободанка Илиевска, тоа ќе си реагирате кај нив, затоа што веруваме во слободата на избор и начин на спроведување на уредувачката политика, индивидуално на секој оној кој што си ја работи своја работа, својата работа, но во секој случај ќе им пренесам и кај нив. Добар ден! Добар ден, Огнен, поздрав до екипата и до сите гледачи на 24 телевизија. Мојот став е дека една изборна единица мора да има во Република Македонија, веќе е време да се измени изборниот модел, а другиве партии не прифаќаат, тие што не прифаќаат, знаат дека со тој изборен модел многу ќе изгубат од гласачите, затоа што со сегашниот изборен модел од 6 изборни единици не се постигнува реал износ на пратеници. Джафери, знаеме Дуи што е работата. Кај албанскиот електорат, Дуи е многу на ниско ниво. Тие ги добиваат изборите, знаеме на каков начин. Тие од 2001 се наоружани, полни се со оружје. Добро, сега зборуваме за изборниот модел. Значи, ќе ве замолам да не зборуваме за 2001-та или за гробот на Александар Македонски. Значи, зборуваме за промената на изборниот модел. Да, па јас сум за да се промени изборниот модел, Македонија да биде една изборна единица и да може и помалите партии да влезат во собрание и да си имаат свои представници, а не само овие две партии. СДСМ, ВМРО да помене и ДУИ постојано да ги менуваат власта. ДУИ со кој дојде, со нив коалицира, а од тоа нема никаков ќер Македонија. Ние страдаме 30 години, Македонија страда од овие две партии, ВМРО, ДПМН и СДСМ, и не гледаме никаква перспектива, затоа и целиот млад свет ни се исцели, бидејќи нема никаква економија, нема никакво работење, си гледаат за свој интерес, си примаат, си вработуваат само партиски активисти во администрација, а за народот ич не име гајле. Тоа ми беше мене зборот. Дуј се плаши од избори. Благодарам и пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме следен на линија по велетам? Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, по велете. Па видите, ставот на, што го кажа Џафери, е чисто веќе покажување на од страна на овој собраниски состав на приватизирање на функцијата пратеник и не слушање на гласот на народот. За све има време, затоа што иницијативата веќе е објавена пред 2 месеци, ако сакава до сега, требаше да ја спроведат. Но стравот за губење на позициите и функциите и привилегиите си го прави своето, па за она што се вика, дај што даш, уште бар уште 4 години да избуткаме, па после што сака нека биде. Ова е чисти таков пример, да ти кажам право. Так. Треба да се страмат, затоа што не го слушаат народот, ако ја ги све работат во името на народот и за името за државата. Народот одамна сака една изборна единица, а арно ама гледате политичарите кои приватизирале функцијата и се онастанато, не сакаат да дадат. Сега стане ние граѓаните на 12 април да не искочиме на гласање во знак на протест и со здравје пријатно, за да им покажеме дека сепак ова е држава на народот, а не е држава на корумпирани претеници и фанати функционери. Така. Е, сега јаме на лична замолница до тебе на крај. Добро. Бидејќи ти си од Прилеп да го прашаш Стеванџија каде можам да купам за 123.000 автобус на дизел и на метан, да ти кажам право. Добро. Пошто он денеска кажа јавно на говорница во собрание дека во Данска биле 123.000 евра. Па нека ти даде ако сакаш адреса, дидам да купам едно 5-6 комада. Многу се ефтини. Добро. Толку фала, многу пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој стрелен на линија, повелете? Има. Да, повелете. Па што да кажам, значи овие се сите сложни враќа, значи. Како и кажат, сложни попови у петок мрсат. Така да сите се сложни, значи сите овие што се моментално парламентарни партии им одговара ова што го кажал Џафери. А ја мислам дека ако не е без благослов на оние од преку големата бара, значи нарочито планот Клинтонови, без нивни благослов ова не може да го изјави Џафери. Затоа што
Све е благослов од згора. И народот го рече човеков Лјупчо, треба само да ова све саботира што они си го умислили у тоа главите и ништо повеќе, никој да не им иде на избори или ако иде нека шкрта тамо, нека прави што сака, само да не гласа за никого. Затоа што ефтен да оди са. Ајде, поздрав. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Да, добар ден, ве слушам. Добар ден. Правачин дека ова, на ова тема и порано заговаратне и дојде да биде на дневен ред и ќе окажам своето размислување. Ја мислам дека сепак треба да ова да има една изборна единица, да има отворени листи и дали сега има доволно време или нема, овдека ќе го искористам правото на има, што значи изборната комисија, значи рекоа дека има време да се престроат и да го организира начинот на значи една изборна единица и со отворени листи. Ако не гарантира дека има време, има можност, зашто значи дали ќе биде опозицијата или ќе биде другите останати мали партии кои што не се во групата на владеачката партија да бидат против. Ако на овој начин се дојде да биде една дали сте се уште на линија? Партија така? Има свој представник во владата. Затоа што на овој начин, како што беше досега, останува 30 до 40 илјади гласачи кои што значи, не може да може за 100-200 гласа да бидат пратеници. А на овој начин сите тие 40 ќе има негде околу 7 до 8 пратеници во парламент. Со тоа фактички ќе беа и една мала пратеничка група, каде што значи ќе може значи да делуваат, да действуваат и значи на некој начин да му го пореметат планот на поголемите партии за составување на значи мнозинство. Ова ќе биде позитивно и треба да се прифати онака како што значи се предлага. А предлогот го оставам на гласање. На изборната комисија да окаже последниот збор. Благодарам. Добро, благодарам. Ми прозвуче и на делот каде што велите предлогот го оставам и ми дојде баш онака парламентарно го оставам на ред за гласање. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Ова ми личи играње играчки со народот. Добро. Бидејќи од една страна коалиција има дуи со СДС, СДС, ако сакаше да има изборна единица, тоа ќе го спроведеше предходно, ќе го донесе измените на законите. Сега 5 до 12, кога знае дека не може да се спроведе, ова е тактика играње на СДС и ДУИ. За да може пак да биде како што е сега. И без отворени листи. Значи пак да може да командуат како што сакаат да играат со народот. А јас мислам, мојот став е дека треба стварно да има отворени листи и луѓето да знаат за кого гласат. А не после едни од други да се префрлаат од една партија во друга. И сметам дека бројот на пратеници треба се намали, а со тоа да се заштеди буџетот на Република Македонија да се дадат тие средства кај што треба. А не да се користат за толку претеници другите европски земји немаат како ние, најмала држава сме. Значи бројот на претеници се намали, тоа се посебен закон, затоа немаме сега време за тие работи, али треба да се водело сметка за намалувањето на бројот на претениците и за да стварно биде економично. Тоа се однесе и за владата за корисењето на средствата, кои ќе се формира влада помала да биде не од 28 министерства со работници, помошници. Сега аплас излегуваат на невидели на сите пари и трошоци што се корисат од буџетот, од народот. Тоа сега стварно страшно е што за обичниот граѓанин нема средства, нема парче леб да јаде, а они ќе ми кажат дневници по 22.000 евра, дали за специјалното јавно министерство, дали за владата, дали за претениците. Тие привилегии треба да се намалат и укинат. За да може стварно некако да излеземе од овој ќорток. Благодарам, многу пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Да? Ало, добар ден. Да, ве слушам, повелете. Ево, јас се зборувам само од мое име, оти не знам народ како мисли. Тие пред мен некој рекоа народот. Знаат како мисли, ами не знам на кој начин дозна. Видите, во парламентарните демократии, каде има парламенти, нема избори без цензус.
može Makedonija da bide jedna izborna jedinica. Među od 3 do 5 je izborni cenzus. Tako da ako ne može da pomine, može Makedonija da bide 3, 4 ili 5, ali ne može bez cenzus. To ako nema ovo svet. Tako nešto ne postoji bez cenzus. Ako je jedna izborna jedinica. Među tome, malite partije, znaš kako, saka da, da se šlepat na nekoj način, da će dobijat po jedan depratinic od tije čelnicite što se nevni. I второ, izborite, ako sa prka, to je atletika, to je sastanat site na pozicija i se trka. E to je mnozinski sistem. Izvolen na mnozinski sistem. I ne vladini, i vladini, i partijski, i nepartijski, i s osobiranje na potpisi i predlaganje od partije, tuka trčat site zajedno. Mnozinski sistem je prav sistem, toga što znam ja svoj moja opština za koju da glasam. A ne to otvoren listica, ne otvoren list. Mnozinski sistem je najotvorena lista. Dobro. Znaš za koju da glasaš, znaš koji se natrevaruva i on je ima autonomija da postoji. Po njegovoj vrate je vlasta. On nema koji da odgovara. Od on se izboril za toj sistem. Tak. A to je malite palate. E sa malite partije će dobiti. Pa to je nestabilni parlament, to će biti nestabilna država. Toga nema vo svetu. Bez cenzus nema vo svetot izbor. To ne postoji. Samo Makedonija će biti eksperiment. Jedna izborna jedinica bez cenzus. Dobro. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија повелете? Ало? Да, добар ден, ве слушам. Јас сум во слика. Да, ви сте во слика? Повелете, повелете. Не ве Огнен, ти си во слика, ја не се гледам. Вие сте на линија, господине, повелете. А, оти, знаеш, викат некој, дали сум во слика? А јас се гледам тебе, јас не се гледам сам. Таман, повелете. Таман, е, така. Добро. Видете се, со немало време да се донесит изборниот законник. Не, време имат за све, али са да му се ускратит тата желбите, за да ги полнат, да ги товарат конјите, магарината не може толку да носат. И сега нема време, кратко е, кратко е. Една изборна единица. Ја сакам да знам дека гласам за Огнен Јанески. А не да ми пуштат од Шутка некој и од Идризово. То се тој за таму е, можда и јас утре таму ќе стигнам. Так. Ама на народот ти му сервираш човек кој е кој воопшто немаат врска со работата, ама ни ми така му одговарат. Е сега затоа немат и време да се здружат, ако нема друго чаре, македонски партии, заедно во МРО да помане и СДСМ, ама тие кои ќе се здружат, не ќе имат, ќе имат затемнување на месечината и тога и сонцето и после нема да имат ништо, нема да имат ни живот. Затоа да се здружат, а после, ако сакат албански партии да учествуват во власта, не под глупости што ќе ги тресат овие други што ќе се на власт, него со една избалансирана политика која ќе му дават на сите права. Тие биле 27%. Е, жими мајка. Поздрав многу. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Не знам како стигнавме до разговарањето во однос на процентите на застапеност на етничките заедници во, во Македонија. Значи, воруваме воопштено во делот на промената на изборниот модел за идејата за една изборна единица. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Нова влада на Република Северна Македонија, премиеро каже дека и одговара една изборна единица со отворени листи. Е се дали ќе има време да се направи тоа, нека кажат таму тие собраниски тела што се, ако има време, нека биде една изборна единица со отворени листи. Ама на СДСМ секако му одговара било кој модел овде. Бидејќи ДПМН ќе биде избришан со лицето на земјата, со овие избори во април месец, на 12 април, кои ќе бидат. Така да не се плаши оваа влада, што од напред,
Република Северна Македонија никаков изборен модел. Тоа е она што можам јас да го кажам на окајот. Пријатно и били поздравено. Благодарам, ве поздравувам, ви посакувам убав ден. Следен на линија, повелете. Добро вечер. Да, повелете, ве слушам. Јас, а по добрен глас, би сакал да ви кажам на вас, во контекст на темата, следното. Овие пајташи, досегашни 30 годишни пајташи, шибицари по моја име, кои не прават овчички, а меѓу тие сум и ја, да сакам да кажам, дека, ако остане вака како што предлагаат, јас фамилиарно, а ќе делувам и на другите, мои родини, да не излагаат на избори. Ако остане, би сакал да ме стрижи, тој што пред изборијето не нарече овци, а сега ги води тие овци, значи да не кажам кој, со шибици не лажа таа сана бана. Подобро ќе идам у Енглеска, ќе лабористите таму ќе гласам, одошто овде. Ама ќе дојде време, кога ќе дојде трета партија, ќе дојде време, бидете сигурни. А до тогаш може слободно овие да си се договараат, да си крадат, да си прават местенки на тендери и така натаму. Огнен, биди поздравен. Благодарам. А за она некви што реков, дека да не повтарам, се сеќате. Добро. Тоа бев малку вознемирен. Извини. Нема проблем. Извинувам и на гледачите, и на гледачите се извинувам. Меѓутоа, мислам дека многу како мене се вознемирени, меѓутоа не можат. Добро. Нема проблем, ви благодарам за јавувањето. Затоа сме тука, впрочем, за да можеме и да си разговараме за се она што сметаме дека треба да разговараме, некогаш да си се налутиме, некогаш да си се смириме. Тоа е емисијата. Веќе после толку години, да ви кажам, така и се чувствуваме најдругарски, најблиски. Добар ден. Добар ден. Ало, добар ден. Да, ве слушам, повелете. Па јас со претходни гледа се сложувам не да не гласаме, него да инсистираме, да допринесеме со сите демократски расположиви средства и мерки што ни предстојат, да се донесе тој закон, оти не мора време, многу месеци за тој закон, треба само пола сад да се собере парламент и да ви изгласат. Значи да се собереме, да изудиме, да се донесе закон за една изборна единица и за отворени листи. И пред тоа да се донесе во законот, да се донесат услови, како што се услови за вработување, на пример денеска конкурс има, не е важно во која организација, вика да имат уверение, осуд дека не осудон, да имат лекарско уверение. Значи, дека таквите особи не можат да конкурираат нити за пратеници, нити за било кои функционери локални или на високо на ниво на државата. И оние што биле веќе огрешени, што биле веќе во партијат, од кој знаеме дали биле добри или зло, од кој го јавноста ни се познати, било какви злосторства да правиле, дали човечки злосторства, дали криминални злосторства, све проти човечкото, а нарочито оние што оделе директно против државата, оние што ги продржавале нивните поддржавачи, односно македонците, таквите да нема место во политиката. Таков закон да се донесеме, па да се ослободиме. Иначе претходниот многу во право, меѓутоа ако не излеземе на гласање, ќе се излезе на гласање. И од ДПМН и од СДСМ, на они кои се ветени за работа ќе излезат, на они кои се вработа од ДПМН ќе излезат и така натака. Тоа не решава. Меѓутоа не има одговара на Џафери. Не има одговара на ДПМН. Дека знам, нема да добијат повеќе ако биде една изборна единица, како што се претходно. Сакам да гласам и за оно што е во Штип, која ќе слушамо таде дека бил добар човек, дека бил интелигентен, дека бил патриот и така. Така, истече времето, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добро вечер, имаме. Да, ве слушам, повелете. Видите, Џафери со власта имат некои математики да правино, и затоа го најави сега, малце како да се
припремат луѓево да знам дека нема да оди онака како што барат опозицијата. И позицијата бара една изборна единица, кобајаѓи бара. Тоа е само фул. Јас сега се прашувам сам и ги прашувам другиве да кажат што имаат сега смислено да го излажат народов. До сега што го излага, истрошија доста работи. И сега ме чуди на која стаза ќе одат да го излажат пак, да го лизнат народов. А иначе тие се сигурни, мислам, власта што си е на вас партијава, 100% е сигурна и помал се пратеници да избери, она пак ќе си ја земи власта. Пошто знаат тие како. Ако треба, во собрание ќе се тепат, ако треба преку столу ќе скокат, ако треба 300 чуда с кешеви ќе прередуваат, важно ќе се качат там власта. Со тоа почна Џафери, еве го, стартува сега и вика вака, вика однака. Па немаме време, па имаме време. Абе, какво време треба, бе? Абе, треба луѓе да застарат мажи, да их чиста држава од житона на кукулетно има што го чистат. Иначе ништо да се обидува. Реков да се мамнат сите рамите, поштениот народ да се обедини да направи 100 пратеници, а не да зависимо од грс луѓе што манипулираат цело време. Пријатно и убав ден да имате. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Ало? Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Огне, ме слушате? Да, ве слушам, повелете. Ја нешто да кажам. Ајде, повелете. Ја прв пат може да не речам, стотина пати сигурно сум се јавил. Ама не може да добијам. Се радувам што успеавте. Благодарам ја. А тамо комшија, целе комшија тама, мора да фатем пријателство да се добијам. Автолимара целе, добре, не е битно. Сега вака. Ја вака, да би рекол, не една е изборна единица, не стои една. Не слушате? Добро. Значи, мене ми, како мој, ја како гласач, гласач, кај нормално, го гласам, тој. И овој се предава, сега помине у една друга партија. Гласат таму и таму. Кај се нашите 8000, 6000 таму глава? Кој ме прашуе мене? Дали ме прашал некој? Дали ме прашал мене некој? Јас со тој човек гласал за таму, таа е опција, ово иде таму или ово е дебит. А обште, еве, јас сум, нека има. И дали ќе биде едно? Дали 120? Дали 60, 80? За мене обште, ја како гласач, не е важно. Али, ова што се прави, предавање, па ово не нешто лично. Дај ќе ти даде 100.000, 50.000, 20.000, 30.000, ај дојди ти гласа, ајде. Ај, вие не сте криви. У собрани, отварете врата, затварете врата, ајде дојдете, вие ќе ослободите, па правете што ќе правите, а ја гласам за него. И докајќе. Так, истече времето, ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Да, добар ден, ве слушам, повелете. Како сте? Прашањето ти е добро, Огнен. Добро. Со тоа што ја не гледам некоја голема опасност или голема позитивност, дали е овој модел или тој модел. Опасност се наоѓа на две страни, на две места. Прво, партиите никогаш не ги истекнуваат на листите најспособните луѓе. Ги истекнуваат оние послушници кои што по овој оној основ остануваат верни на партијата и ништо друг критериум нема. Втора опасност е тоа што со законот е дозволено предизборно коалицирање. И што се случува во последните 3-4 циклуси? Сите овие така наречени мали партии, а тоа се султан партии, или сателити се или на едната голема, или на другата голема. И во тој случај се губи отрилика, се губат вистинските демократски движења во обществото. Сите се лепат кон едното и кон другиот со цел
пример, Лилјана да стане пратеник. И таа нема друга цел. Ги менува партиите, овој циклус Груевски, па овој, па оној, со цел да биде пратеник и ништо друго. И тако и се сите. Меѓутоа, со закон да се забрани коалицирање предизборно. Сите, ако имаш формирано партија, господине или господјо, повели и стапанчи се на избори, предлагај програма да ја збогатиш овој песажот демократски. А ние се ќе се залепиме со цел, или самка и Бримовски го гледам, се тепа за заев. Оти очекува па да биде на негов листа и да биде пратени. Е, нема така демократија и сите движени ќе бидат вакви, ќе се стопуваат сите партии во поголемата една или друга. Тоа е недобро. Зошто ги формираат тие партии? Тоа ги лажат сите оние кои му помогаат да ги формираат тие партии. А овој модел има една мана спрема Донтовиот модел, малите партии кои што учесуваат избори губат одреден број на гласи. Така, ви благодарам за јавувањето, ве поздравувам, ви посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија, поверете? Да, ако може да се вклучам. Да, се слушаме, поверете. Ајде, добар ден на сите. Добар ден. На господинот Џафери, да му предложам нешто, еве ќе му бидам советник без сите советници пари барат, па веројатно не сака да плаќа, еве ја без пари. Еве убав совет. Веројатно му останале уште неколку знаменца таму европски. Многу едноставно. Нека стави, ако треба и две, нека стави за два дена да биде на место со едно за 10 дена, значи да се стави европско знаменце и ќе има време. Што се каже, не ќе се каже, имало консензус, нема консензус. Преку столица, пред столица, на средата во тоа фоаје, пред фоаје, со записник, без запасник, може да се смени. Ете, еден добар совет, без пари, за нашите големи пратеници. Во случајот, председател на собрание. Знаменца, господине Бате Џафери, знаменца остана уште еден куп таму, употреби ги, мандатот ќе ти заврши. Благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Да, добар ден, ве слушам. Слушам, повеќето се залагаат за пропорционален изборен модел. И тоа е точно, европските земји, повеќето, имаат пропорционален европски модел. Меѓутоа, од друга страна пак, Германија има, например, мешовиц. Добро. Пола со мнозински ги избираат пратениците, пола со пропорционален. Или да речиме Грција, од 300 пратеници, 250 имате по пропорционален модел, а 50 пратеници добива бонус првопласираната партија. И се дали можеме да речиме дека било која од овие земји европските се недемократ? Значи, сите се демократски земји. Или ако сакате, земете ги Велика Британија, Америка и Канада. Тие пак имат исклучиво мнозински изборен список. Можеме да речеме дека се недемократски земји? Не, демократски. Јас мислам дека на друго место се крие проблемот. Што немаме партиска демократија. Не оди изборот и напредувањето од базата нагоре, туку обратно. Султанот, како ше ке кажи. Или да речеме, еве, предходниот, рече, предизборни коалиции, тие се проблем. Тие обично се забранет. А најголем проблем по моје е избирачкиот список. Значи, треба активно гласачко легитимирање. Кој сака да си гласа, треба да речиме еден месец пред изборите да си се најави, да си се легитимира дека сака да одиде на гласање. И избирачките списоци, пошто кај нас е напумпани, не знам, фантоми има, ова, она, сите тие жмурки ќе отпаднат и гласањето, да речиме, за 5 секунди исто така ќе отпадне. Значи, активна легитимација еден месец пред изборите. А Венецијанската комисија забранува промена на изборен модел во изборна година. Може да се применува во наредниот изборен. Така, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало, добар ден. Да, добар ден. Огнен, за ова со Џафери што... Добро. Ово што го имате, ја мислам дека ево ред, тој е председател на владата, нели? Па сега тие и порано имало претек, како они гласале председателе, така и идело се. Меѓутоа, 70% гледачи што ги слушам кај тебе денес, ка утре. Добро. Се алудират индиректно, значи се што имат нешто против
Albancite, da se spoje Bomarov sa SDS, sa ona zona. Samo da, ja ne znam ovoj narod što misli, da ga stvarno može, baka da kažem prosto, da ga će ne pobedat ili da ne izgubat ili da ne stavat pod diktatura. Ne znam, nema kaj da ne nosat nas Albancite i nije Albanc, nema kaj da ga nosim Makedoncite. Tuga smo živjeli koliko godini i tuga će bideme. Ne može niko ni da ne brka, ni da ne znam što da vapi luđe, što se, moje mišljenje je 99,% deka se site Vomorovci ovdje. Znači, do deka ne se čistat od institucije ove Vomorovci, sve koje će imati vapi nacionalizam i u futbal, i u politika, i u sve kad, i u zdravstvo, i u policija, i sve kad će imati vapi problemi, a ovdje mora stvarno da se čistat potitno. Znači, zašto ovdje istite luđe, znači koja smo živjeli pred vreme u vreme Jugoslavija, zašto ja imam dosta godini, sam go živjel, ja sam Subotica, sam spijel u železnička stanica, kao Albanac. Dobro. Saj kanite me prašali, koji su, što sam, to sam, niko ni da me čepka ni ništo. Znači, ovdje luđe bile svega štuka, znači, i go imali ova za da dojat u vlast, da go pokažat svoje lice kakvi se. Međutom, jedno će kažem da ova što mislat, da ne izgubat, mnogo se lažat. Mnogo se lažat u Vomorovci, sve kada potipnuvat omraza, sve kada nacionalizam, ne znam ovo što da kažem, stvarno je ovo, to je to. Hvala. Dobro, blagodaram za javovanje, tove pozdravu vam, da li imamo neko sledena linija? Da, dobar den. Da, dobar den, vas slušam. Mnogo luđe, mnogo čuda. Ne može se načudim od kada ovdje toliko žalopojski se ponašat, toliko plačat. Od kada je svega se najde da prava zakoni, da li može, da li ne može. Zašto 11 godine, 12, napravio 9 pati izbori, ne rekao, ne čini to izbor. Ili tako, štampaj lični karti, glasaj njima, zemi Đorčev torbata po Istočna Makedonija, toranica rudniko će zimat 200 evra rudarite, to će napuni torbata, će deli pari po 20, po 100 evra, izbori tu napred garantirani, izborni zakon, super. Arnoma, nešto se smeni. I sada što preme? Znajeme da će izgubim izborite. Uberen sam u to. Ja, evo se, koji saka, neka se je po me, neke se bi zema lopna da po 1000 evra barem, neka zapiši u jedno ćoše, da na 12. april, ako ima glasanja, mislim da može i će se pomeri radi ovih NATO jedno drugo. I što da je, da izborite deka Vamaro vlada ne može napraviti. I kraj kreva, da li zare može so Đorčev da se napravi vlada, da mante luđe, dokaj će ga 13 godini polagaše tamo i svega, ali fakulteto stana pratenik cicač od državata, cica 20 godini, nedoprinila jedna banka i svega ovaj narod pak će mu dade na tija cicači. Mislim, ajde, neću sve ko izborite, pravime druge moveto temata, ali pak mi dojde tako da se izrazim. Tako da mislim da oni osetija izborite će ih gubati, sada 300 čuda će napraviti odlaganje, novi zakoni. Točno je to, nijedan zakon ne se nosi za 2 mjeseca, za mjesec, dva. Ako se raspušta parlament u januar, koga? Preko noć, a onaka ako se nosat neki zakoni, za njih sve je to brzo. Kako može, kako može, je svega, svega može. Znači ne može i svega. Tako da... Така, ви благодарам за јавувањето. Ајде ке одиме со читање пораки, а неке те замолам само тајмер долу пушти ми да знам да не заминам многу со читањето. 2 минути. Тони Мани пишува, вели, големите партии нема да дозволат промена на изборниот модел. Знаеме и зошто, но гласачите треба да заземат став за масовен бойкот на изборите. Поздрав, Огнен. Благодарам. Поздрав, Тони. Понатаму пак Сашо Сани пишува и во пораката, вели, ајде да бидеме искрени. Овој модел им одговара само на СДС, ваков каков што го предлагаат. Се надеваат дека малите партии кои би добиле барем по еден пратеник, ќе го дадат тој пратеник за коалицијата на СДС. Ако сакаат реалност, тогаш треба да има долен праг, а не од најдобро пласираниот да добиваат гласови по автоматизам. Народот, всушност, и не свеќа каква игра се игра од страна на СДС. Ваков модел да, ама да си останат малите партии независни, а тоа е друга работа. Завршува Сашо С. Георгија сепак ни пишува и вели, на некого му треба една изборна единица, тоа се само собирање на поени, а зошто не се воведе да има превентивни гласови со одреден број на гласови, да може да се влезе во парламент, но тоа на некој не му одговара и се прашувам дали ќе има на 12. април избори. Поздрав. Поздрав, Георгија. Жаклина пак ни пишува и вели, на најголемите
три партии во државата не им одговара промена на изборниот модел, затоа што Донтоновиот модел на броење освоени пратенички места, малите партии немаат шанса да освојат пратеничко место. Тие одат во предизборна коалиција затоа што инаку нема да освојат ни едно пратеничко место. Решение, малите партии, а исто и невладините и медиумите, треба да направат притисок, сега веројатно и нема време, но после изборите, за да се смени изборниот модел и да им се оневозможи на СДСМ, ВМРО и ДУИ, односно султаните на тие три партии, да прават што сакат во сограѓаните на Македонија, завршува Жаклина. И кратко само еден гледач, ако може анонимно, јас сум за една изборна единица со пропорционален модел, инаку нула, овие што се за една изборна единица и отворени листи, поима немаат. Што значи тоа? За таков модел мора една поширока јавна дебата и едукација на гласачите, инаку и гласањето и броењето ќе се отежнат во недоглед. Точно на време. Добро, добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав до најдобриот водител на македонските медиуми. Благодарам, повелете. Би сакал накратко да се обратам на двете теми. Ајде. Инаку се јавува Вујче од Прилеп. Добро. Поздрав, повелете. На првата, во однос на Џафери. Џафери, како председател, нормално треба да каже какви се можностите и што би било во однос на правната регулатива за донесување на нов модел на избори во Македонија. Сите сме за тоа. Сите сме за една изборна единица и со отворени листи. Што, впрочем, мислам дека е и најдобриот модел што кај нас може да се применува од причина, што само една причина, ќе кажам, а многу се причини, што ние сме многу мала државичка и на тој начин би им се дало и на помалите партии можност да учествуваат со неколку. Тоа сите го знаеме, математиката е неумолива, просто и едноставна. Во 6 изборни единици, по 5.000, 30.000. Тука се четворица, а тие немаат ни еден. И да не објаснувам понатаму, за да имам време да се произнесам и за друго, односно да кажам дека ги критикуваат, слушам, пратениците. Неа потреба од критик. Во изборниот модел, нека се предвиди пратеникот да има можност за најмалку еден плюс еден мандат. А не како некој што излегува од подшатор и цел живот последните 20 години се ништо не работели во живот. Последните 20 години се пратеници. Добре. Не е тоа во ред. Господине Јанески, мислам дека тоа не е во ред. Добро. И треба да се почитуваат и останатите. Така. Благодарам, уште еднаш поздрав, се најдобро. Јас вам ви благодарам за јавувањето и ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Дали се слушаме со некого? Добар ден. Добро, додека да вклучиме друг гледач, пуштете ми повторно таймер. Тане ни пишува, вели, здраво Огнен, темата и не е баш многу актуелна, од аспект дека тоа се подразбираше дека вака ќе се одвива. Едните као се заинтересирани за една изборна единица, знаеки при тоа дека другиве ВМРО нема теорија такво нешто да прифатат, додека ДУИ не смее ни да помисли на такво нешто. Тие се султан партија, а ние народот сме како аморфна маса која лута во просторот. Тоа е тоа. Поздрав и убаво попладне. Благодарам, Тане, и вам исто. Илбер пак ни пишува и вели, една изборна единица со 61 пратеник, максимална плата од 500 евра, да не се привилегирани ако грешат, да одговараат како сите други во државава, да не им се плаќаат патните трошкови, па тек тогаш да видиме кој ќе се кандидира за пратеник. Поздрав до тебе и до сите гледачи на вашата телевизија. Благодарам, Илбер, поздрав и до вас. И Иван Ани вели, поздрав, многу ми е мило што лека полека овие истиве што се јавуваат ги ставаш на вистинска лента, меѓутоа со ова што ти го правиш колегата од другата утринска емисија практично го руши твојот труд, овие истиве зборуваат се и се што и тој си молчи, се извинувам ако грешам. Мило ми е што ги снимам емисиите и кога ги гледам ги прескокнувам, па од емисијата не останува ништо. Добро, поздрав Иван, ве поздравувам, ќе пренесам кај колегата тоа што имате на мнение. Добар ден. Да, ве слушам, добар ден. Добар ден. Да, само намалете го тонот на телевизорот за да не ви доцни гласот. Добар ден, господин Огнен. Добар ден, повелете. Во потполност ги, ги поддржувам сите што се јавија. Зарем може оне кој што бил 20 години пратеник да гласи сега за една изборна единица? Не.
Добре. Па не заради тоа што то очекува пак да биде доживотно вред луѓе. И да биде еден послушник на оне кој што му е препоставен. И секогаш да ги става во првите места на изборната листа. Не може тоа, не прифаќат. И не можеме да се избориме за тоа. И единствено на нас граѓаните не останува само формата неизлегување никако на бойкотирање. Ни еден да не излезе. Јас ја оти ви ветувам дека најмалку едно 200-300 души ќе убедам да не одат на гласање. Имам врази. Што рода, што пријатели, што други подржувачи. Никако. Никако заради тоа што овај начин на избори не донесе до ова положба во која што се навоѓаме. Демократија, каква демократија, бре, луѓе, тоа? Некои 20 години да се тамо да се маткарат ни стоја по канцелариите. Го нема да се јавит на гласачко место, пред парламентот, да даде предлог, да каже нешто и така на така и така на така. Значи единствено бойкотирање на изборите, не излегување на место. Ево ти јас ви кажувам, најмалку 300 души ќе... Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, ви посакувам убав ден, како вам, така и на сите оние кои што ни се јавија или пак ни пишаа коментар. Денеска, замислете, завршивме и со коментарите на време, со читањето и со се. А останете со телевизија 24, следува во продолжение дневникот во 17 часот, а со вас се гледаме повторно утре. Пријатно.